Добар ден, почитувани гледачи, директно сме од островот на Тајланд за емисијата Иселенички џубокс. Застани, Тонче, на муне. Од режијата, не снимај, не снимај, Тонче, ваму мене снимаме, пичка му матер. Денешните гости се Петар Донески на виолончело, победник на првата Survivor Македонија. Здраво. Ќе свири вечерва. Здраво. И од режија ми јавува дека имаме на линија гледач, повелете. Се слушаме во емисија, се повелете. Кој е, џаџи? Ај, Мирие? Мирдита, мирдита. Од каде се јавувате? Пе Албани. Како е во Албанија? Мираш, мираш анде. Ти чар. Македонски, разбирате македонски? Пагас, пагас. Пагас? Га пагас. Аха. Кого сакате да поздравите? Ун дуа та поздрави џаџи. Од кај е џаџи? Од Америка. Во Америка? Во кој град е џаџи? Во кој град? Лос Анџелес ли? Лос Анџелес? Тоа на Калифорнија. Андеаш. Која песна сакате да ја слушнете во продолжение на емисијава? Ун дуа та ма лишони ајо канга си иште Проклета е Америка. Проклета е Америка. Готово, имаме музичка желба. Ево имаме и на другиот телефон јавување сега. Да, повелете, од каде се јавувате? Ало? Се јавувам од Бахреин. Од Бахреин. О, јавување од Бахреин. Кого сакате да поздравите? Сакам да ја поздравам фамилијата што е моментално во Еквадор по банани збирање. Да? Да. Да работат на плантажи, значи, Јас сум сам, кузне жена ми шо прави таму. Ништо не прави, ова е забавна емисија, господине, немојте такви лоши мисли во емисија. Па сега ми дојде тоа на ум и мораше да го кажам, извинете, вака. Која песна сакате ви за фамилијата во Еквадор? Какву жену имам, боле да ја немам. Одлична номера, ќе ја направиме во продолжение на емисијата. Уживајте со реклами во продолжение. ЕПП.